Компанијата Агро Војводина, која има продажен салон во Облешево, денеска го промовираше првиот комбајн со јапонска технологија, кој им се нуди на земјоделците во пресрет на жетвата на оризовата култура. Се работи за универзална земјоделска машина која подеднакво ефикасно и рационално жнее ориз, но и сите други така наречени крски култури, односно житарици. Брз, динамичен, економичен и со минимални загуби во собирањето на зрната. Комбајнот ќе им донесе редица придобивки на земјоделците и ќе придонесе за севкупен напредок во оризопроизводството. Новиот комбајн е значително побрз и поефикасен од популарните змаеви. Агро Војводина механизација во Облешево правиме презентација на новиот комбајн кој што е за комбинирана употреба за жетва на ориз и житарици, пристигнат специјално за овој регион денес. Предностите се што расторот на овој комбајн е минимален, од 1 до 3%, потрошувачката многу помала, капацитет на жниење од 2 декари до 6 декари на час, така да има многу предности за разлика од старата механизација која што се користи по овој регион. Бункерот му е со поголем капацитет. Ова е со бункераж, 1200 кила капацитет на бункер, 100 коња машина, нова механизација донесена специјално за овој регион. Неговите димензии се идеални за жетва во раситниките кочански ниви. Новиот комбајн е со хедер, со ширина на хедер од 2,2 метри. Од Агро Војводина велат дека откако ќе бидат согледани предностите на оваа нова механизација, брзо ќе дојде до замена на застарената технологија која во кочанските полиња жнее повеќе од три-четири децении и притоа троши повеќе нафта. Побавно ги жнее површините и прави поголем растур, дури до десетина проценти.